По повод на делата на детето денеска во јавната општинска установа библиотека Искра се одржа неколку активности преку кои им се даде на големо значење на правата на децата преку работилници и предавања. Оваа година на делата на детето се одржува со програмата „Јас ги познавам сите права” во кои учествуваат дечињата од детската градинка Павлина Велјанова. Координатор на двете проектни програми е Магдалена Кочевска Салтирова. Во иста да се вклучени децата од големите групи на четирите клона во нашиот град и децата од клонот во Оризари. Тие се вклучени во програма која што ја реализираме каде ги афирмираме детските права, разговараме за истите, но и упатуваме на можностите од нивна злоупотреба и дискриминација, ги запознаваме за можното право и вклученост на истите во културни активности во нашата заедница. Ги запознаваме за библиотечните услуги и се она кое што можат да го најдат во нашата градска библиотека како подршка за остварување на нивните права. И оваа година продолжува програмата книгата патува во домот на секое дете, која започна да се спроведува минатата година. Подаруваме книга на децата од големите групи на сите клонови. Истата книга ќе патува во домот на секое дете, каде детето ќе има можност заедно со своите родители да одвои време, да разговара за истата, да читаат заеднички, квалитетно да помина дел од своето слободно време, а своите импресии од книгите да ги постават на цртеж. Од сите цртежи, од сите дечиња ќе биде поставена изложба како завршен финален производ од програмата. Одбележувањето на делата на детето ќе трае 5 дена во кои ќе се собираат цртежи од дечиња кои на крајот како завршен дел од делата на детето, јавната општинска установа библиотека Искра планира да организира изложба која ќе може да биде проследена од страна на сите заинтересирани граѓани.